Статистиката покажува дека не е мазно избалансирано се на истокот. Оваа популярна изрека буквално ја потврдуваат и податоците на Државниот завод за статистика. Според најновата публикација, регионите во Република Македонија, главниот град, има најмногу жители, најмногу компании, најмногу вработени, кои имаат највисоки плати и најголема продуктивност. Статистика покажува дека во источниот регион има вработувања, но платите се најниски. Со вакво мислење и граѓаните? Мислам да. Испод 10.000 динара плата нема во Македонија. А Скопје взимат поголеми плати од нас, повисок стандард, поголеми плати, поголеми трошкови сепак има таму. Има вработување, ниски плати, барем сега у фамилијата треба да работат маж и жена двојца, да взимат барем по 500 евра. 30.000. Има работничка, има кој сака да работи, ќе најде работа, само платите се малку мали, не малку, него превише мали. Највисоки плати добиваат работниците од Скопскиот регион. Просечните месечни примања во 2015-та изнесувале 26.800 денари. Сите останати се под државниот просек, кој бил 20.900 денари. Најниски примања има источниот регион. Платите се по 16.278 денари. Нешто подобро стојат североисточниот и југоисточниот дел. Експерти велат дека државата веќе работи на рамномерен развој. Со споредувањето на комплементарните економски политики успеавме драстично да намалиме невработеноста од највисоките 38% до историски најниско ниво на невработеност, кој денес изнесува 24,5%. Важно е да се напомене дека невработеноста се намалува во сите градови и општини. За владата ова е многу значено, бидејќи се стремиме кон рамномерен регионален пристап и намалување на невработеноста во целата држава. Регионалните разлики во нивото на бруто домашниот производ на жител се далеку пониски во земите од Европската Унија со слична големина како Македонија. Например, во Словенија тој сооднос изнесува 2,1, во Летонија и во Естонија 2,2, а во Литванија 2,5.